Спортската сала со која во изминатите години управуваше Основното училиште Свети Кирил и Методи, најверојатно и понатаму ќе остане во негова надлежност. Од училиштето веќе поднеле барање до Советот на општина Кочани да го продолжи претходно определениот рок што истече на крајот од 2017. Надлежноста над овој објект во изминатите десетина години доживеала промени, откако со одлука донесена во 2007 година, Советот го дал на управување на тогашниот Сојуз на спортови, и тоа за период од 6 месеци. По истекот на овој рок била извршена измена на одлуката, со што периодот е продолжен на 2 години. Во 2008 година пак, времетраењето на одлуката за користење на спортската сала е продолжен за 7 години, но во меѓувреме дошло до нова промена, со која објектот е даден на управување на друг корисник. Во 2010 година Советот на општина Кочани со посебна одлука наместо на Сојузот на спортови, управувањето и стопанисувањето со спортската сала го довери на Општинското основно училиште Свети Кирил и Методи и од тие причини на нивно барање сега вршиме уште една измена, ставаме 15 години, што значи до 2022 година со спортската сала, доколку Советот ја донесе оваа одлука, ќе управува и стопанисува Општинското основно училиште Свети Кирил и Методи. Потврда за одлуката за продолжување на рокот, за која веќе имаше согласност од Комисијата за култура, образование и спорт, ќе треба да даде и Советот на општина Кочани, а тоа најверојатно ќе се случи на седницата што е закажана за среда.